И кога ќе го кладеш детето в постела, секира, жарија и вода и оттаде и одаде. И три пати ќе си кажеш околу креветот: „Поминав меѓу две секири, не се пресеков. Поминав меѓу два огна, не се изгорев. Поминав меѓу две води, не се удавив.“ За да не те фаќаат навите, тие се многу лоши за леунките. А пелените не чини да ги оставиш надвор да ти ги зајде сонцето. И леунка, до шест недели надвор да не излегуваш, оти до шест недели гробот ти е отворен. А за зарек, ќе туриш малку војца во пајнца. И во пајнцата уште три лајчина и три жарчина. И ќе измиеш три прага од куќата со таа вода. Со таа вода ќе му ги измиеш градињата на детето и да му туриш малку во устето. Трча! Ангеле, това го погоди куршум. Од каде куршум? Чиј куршум? Му викале децата: „Стани, бре! Стани, бре, не преправај се!“ А тој ни да мрдне, ни да претне. Лежи ничком на земјата, пласнат и удавен во крвта негова млада. Тој лежи, а до него чако квичи, завива, гребе со ноктите, копа земја. Ангелов мој ништо не гледа, ништо не слуша. Му ја кревам главата, му бришам устата од крвта што му се подзасирила, му го бакнувам лицето, устата, му ја давам душата моја. Тој веќе остенат. Како да бацувам некој студен камен, некоја мраморна гробница. А, и јас мрамор се мраморам. Си ја тепам главата, го молам да ми се опули, да ми проговори, а тој молчи. Ни прст му мрднува, ни клепка му клепнува. Лицето му е крпа и уште помасно. Му викам, не ми се одзива, не го слуша кукањето мое. Гледам нагоре, барам помош од Господа, се молам! Луѓе, бре, него, а бре, него, Илјо пљоско со дајрето. А бре, Брно со грнетата, еј! Е, кого ќе женат? А Ирлија? А Ирлија, кого ќе женат? Ромета мој. А бре, аман! Леле, гледам, Роме мој зет. Сестро, ќе ја зевам Марија, ми рече. Да ја зеваш, братче. Ако е маџирка и дојдена у нашето село, партијата каза да не се делиме. А ти шо ми рече, Лазаре? Прво да се ослободиме, сестро, а? Па на слободно и свадба ќе правиме, со зурли и тапани. Ама од кога замина, и дете се роди. Ко пиле. Исплачи се. Исплачи се, братче Лазаре. Наеднаш море се отвори голем народ. Коли, коли фрчат, мајче! Полека, бре, ќе ми згазат, еј! А? Абе, да не го видовте, мајче, син ми, а? Роме, Роме. Роме, бре, син ми. Роме Лескоски, бре! Не. А, стаса аберот. Разбра! Разбра! Аман! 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 Разбра! Бегај, бре! Бегај на школија! Бегај! Аман, ефенди Мулјазим, дете е тој. Далдисан е по пеење книги. Човек е среќен кога ќе се извиши себе си. Леле, леле, луѓе! Леле, правдино, кај си? Тука сум, бре, брате, тука сум. Ама како да излезам кога и јас јадев? И јас се извалкав со кривината. Леле, свадба ќе праиме, братче. Свадба голема, со зурли, тапани. Напред кумо, братче, со црвен бајрак, а по него невестата. Да повјасаме, братче Лазаре, да не ни се роди дете пред свадба. Дете родено пред свадба без касмет ќе било. Ајде, лиду, лиду, гајда, каде да те најда? Море под зелена круша, таму да те руша. Ти си среќна. Среќна си со него, а? Зборуваш како за Господ. Господ не сум го видела. Не го знам. Но додека сум со него, јас имам чудно чувство. Се сеќавам некако лесна, пердушеста. Како да не одам крај него, ами како да лептам, како да летам. Околу нас сѐ се насмевнува. Куќите, улиците, дрворедите, реката, небото. Да. Тогаш дури и ти си добра. Бев млада, сакав да живеам. Да. И додека ти немаше време за мене, тој доаѓаше еднаш во месецот и ме носеше в град. Јас не сум имала време за тебе. Да, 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 знам, ама не цел ден. Знаеш ли со колкава љубов очекував да се вратиш од работа? За да не бидам сама. За да не бидам со мачките од дедо Костадина. А наместо тоа, кога се враќаше, она проклето ќебе се разапнуваше на прозорецот. Да. Јас сум жена, требаше да се пресоблечам, да се извинам. Да. И не смеев да останам во собата, нели? Велеше: „Ајде, што чекаш? Појди надвор и играј си. Или појди кај Пелагија, таа знае приказни, ќе ти раскажува. Ајде, што стоиш? Појди надвор и играј си. Појди надвор и играј си.“ И кога врнеше, и кога имаше сонце, и кога паѓаше снег. Доста, доста, ајде, замолчи. Да, а тој доаѓаше еднаш во месецот и ме носеше в град. Боже, таму свадба. Боже бре, ќерка ми се венчава, а јас не можам, не можам венец да целивам. Трајко, има грешка, ама има и прошка. Ти немаш срце. Јас сум мајка и мене ме боли. Ќе одам венец да целивам. Ќе те фрлам. Зборувам. Ќе зборувам зашто до овде ми дошла. Сум молчела, сум молчела, па се преполнило. Сѐ по твој ум сум одела, како сенка, како твоја сенка. Сигурно ли си дека ме имаш мене и дека живееш заради мене? Зачната си во мојата утроба. Дел си од мене, од мојот живот. Мајко, ти или немаш срце, или во срцето ти гори студен оган. Да бидеме искрени. Еднаш барем во животот да бидеме искрени. Велиш дека сум голема. А кога ќе се завртам назад, нигде детство. Оние неколку денови што можам да ги наречам детство, ми ги пружи татко ми. Бездушнице, кој те порасна? Навистина, тој не ми купуваше облека. Само по некоја играчка и слатки. Но ми се чини дека срцето секогаш му потпркнуваше кога беше со мене. Секогаш очите му светеа од среќа. Никогаш не ја брише насмевката од усните. Дојди, дојди и погледни од прозорецот. Ќе видиш, и тебе ќе ти се насмее. Па тој не знае поинаку. Полн е со љубов. Се збудалуваш или што е ова со тебе? Може ли вака да се говори со родена мајка? Сакам да бидеме искрени. Еднаш во животот да бидеме искрени. Кога ќе излезев надвор, децата ќе се развикаа. Ако појдев кај Пелагија, таа и сестра ѝ се подгледнуваа под око. Затоа почесто останував под скалите. Таму и заспивав, додека не го симнеше она проклето ќебе од прозорецот. Да, ова црно ќебе е црн срам во мојата душа, мајко. О, да, овој црн срам во мојата душа, мајко. И не ќе дозволам повеќе некој да дојде и да ме моли да му го оставам, да му го оставам момчето и да не бидам како мајка ми. Слушаш ли, мајко? Да не бидам како мајка ми! Да, да не бидам како мајка ми! Нема да замолчам, да знаеш. Да знаеш, нема да замолчам. Додека не истече од мене сѐ што е насобрано. Нема да замолчам. Жена сум веќе, а годините како да сум ги поминала под скалите. Сѐ едно слушам гласови. Ене гледате, оној пак е кај Ангелина. Го гледате ли, го гледате ли ќебето на прозорецот? О, не, не, не можам да запрам. Не можам! И заедно ги слушам тие гласови, ги затнувам ушите со крпи, со раце, со што ќе стигнам, ама сеедно ги слушам тие гласови. Цел живот ќе ги слушам, мајко. Надвор е пролет. Доаѓа како поплава.